Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Зборам за последните 3 години од 36 инциденти или напади против новинари. До сега не е расветлен ниту еден. Има примери на смртни закани против новинари, физички напади, уништување на имот на новинари, вербални закани. Ниједен од тие инциденти МВР ги нема откриено насилниците, а уште помалку да се казнати. За нас веќе нема никаква дилема дека насилството против новинарите во Македонија е мотивирано и оркестрирано од највисоките врвови на власта во Македонија. Затоа што ја можам да разберам од 36 инциденти, 6 да не можат да се расветлат, 10, 20, но 36 да не се расветлат, тоа е веќе тенденција која што е на некој начин некој сака да прати порака до новинарите, дека тие ќе бидат тепани, заканувани, заплашени, и дека за тоа никој нема да одговара. Ке видиме како ќе се одвива случајот со колегата Беловски, ќе го следиме и судскиот случај, но поучени од досегашното искуство, не еднаш тие пријави завршуваат во лавиринтите на процедурите меѓу МВР и обвинителството. Мене колку што ми е познато, јас колку што имам информација, ниједен таков случај нема добиено судски епилог. Најеклатантен беше примерот на еден наш колега во Струга, каде што сред бел ден собственикот на хотелот Дрим физички го напаѓа новинарот. Началникот на полицијата една година ја чува пријавата во ФИОКа, после го процесуира до обвинителот, обвинителот го отфрла затоа што било ненавремено. Замислете, МВР заштитува насилник кој што сред бел ден напаѓа новинар. И свесно ја пушта пријавата откако истекол рокот, за да обвинителството нема основ да го процесуира. Ние имавме очекување дека нели има нов министер кој што доаѓа од една друга политичка партија, и ние верувавме дека тој ќе биде мотивиран повеќе да ги истражи овие инциденти, барем дел од нив, или најдрастичните, тие што кај што имаше тешки физички повреди на колегите, да се расчистат. Како што и вие знаете, резултатот, ние го замоливме и го повикавме да направи се што е во негова моќ да ги истражи тие случаи. Меѓутоа до ден денеска ние позитивен епилог од тие истраги немаме. Имаше едни спекулации дека наводно дека еден од началниците на МВР успеал да собере докази за нападот против собственикот на порталот Доказ. Тоа било документирано, луѓе блиски до обезбедувањето на високи државни функционери. Меѓутоа, зошто тие пријави не се поднесени, мене не ми е познато, ама знам дека тој началник што ги открил, го документирал тој случај, после тоа бил прекомандуван во надвор некаде надвор од Скопје. Која е разликата меѓу ситуацијата во Македонија и, да речеме, во Италија, во Германија и во други западноевропски земји? Разликата е што таму новинарите се нападнати од, да речеме, од мафија, од екстремни десничарски организации. Меѓутоа, владата, институциите, полицијата веднаш реагира и ги открива сторителите и ги процесуира тие случаи преку полиција, обвинителство и судовите. Проблемот овде во Македонија е што за нападите стои директно владата. Вие знаете дека имаше луѓе беа нападнати со метални шипки по
глава на новинар. Ја мислев дека следно што може да се случи во Македонија да убијат новинар. И затоа побарав од нив, замолив од нив да реагираат кај македонските власти, да прекине таквата практика на насилство против новинари. Добивме одговор и од комесарот Хан, и од помошникот на господинот Кери, каде што јасно и недвосмислено се осудува таквото, таквото насилство и порачуваат на владата дека во, во слободни и демократски обштества насилството против новинарите треба не дозволиво. Интересно е дека после тоа тие писма, 6 месеци немаше ниту еден инцидент против новинари, меѓутоа се вратија откако почна да се вжешти политичката клима. Јасна е поврзаноста меѓу политичката криза, тензиите во Македонија и насилството на новинари. Тогаш кога има политички тензии, тогаш и бројот на нападите против новинари се зголемуваат. Само да подсетам дека во мај годинава Советот на Европа има донесена препорака на ниво на министри на земји членки на Советот на Европа со кој се повикуваат владите на земјите членки на Советот на Европа да се борат против политиката на неказнување на насилството. Македонија е потписник на таа препорака и е обврзана сите овие напади кои што досега се случила против новинари, да ги процесира и виновниците да ги казнува. Имавме ние средба со господата Јанева и ја замолив, освен што ја замолив да го преземе случајот на колегата Божиновски, исто така замолив, пошто веројатно во тие разговори има ке пресретне некој разговор кој што е поврзан со насилство против новинари, и замолив да ги истражи тие наводи, ако најде нешто да покрене соодветни истраги. Таа најави дека има нешто поврзано и со корупција во медиумите и дека сите наводи до кои што таа ќе дојде, каде што ќе утврди дека навистина има основ за покренување на постапка, дека ќе биде тоа сторено. До сега не сме известени дека такво нешто до сега има покренато. Јас сакам само да споделам едно искуство со лидерот на опозицијата, кој што во една прилика ми призна дека од разговорите што ги има, со кои располагаше, меѓу нив имало и разговори како премиерот Никола Груевски лично координира акцијата против ЗНМ со формирањето на така нареченото здружение МАН. Ноќен експрес на канал 77.